Агенцијата за вработување на Република Македонија го објави огласот до невработените инвалидизирани лица, со кој им се дава шанса на лицата со инвалидитет да се вработат, да формираат сопствен бизнис на сопствена идеја и да вработат две лица. За таа цел Агенцијата за вработување во Кочани одржа средба со заинтересираните инвалидни лица, на која средба беа информирани за условите на огласот, пред се за финансиската поддршка за реализација на бизнис идејата, како и за експертската поддршка во форма на обука за претприемништво и водење бизнис. Оперативниот план на владата за активни мерки и политики предвидено е оваа година, значи, за прв пат се објавува оглас за самовработување на инвалидни лица, во кој што оглас е нагласено дека оние лица кои што ќе ги исполнат условите ќе им биде одобрено 310.000 денари неповратни средства, со тоа што за оние бизниси за кои што ќе се искаже потреба дека ќе има потреба од едно или најмногу до две вработувања за извршување на бизнисот, дополнително ќе бидат поддржани со уште 92.000 денари за секое вработено лице. Огласот моментално е објавен, односно трае до 1.9., со тоа што ги поддржуваме сите инвалидни лица, значи, кои имаат сопствена идеја за да отворат сопствен бизнис, да дојдат кај нас во Центарот за вработување, за да аплицираат, да можат, значи, да ја остварат својата бизнис идеја. Доколку заинтересираното лице со инвалидност не е евидентирано како вработено инвалидно лице, има можност тоа да го направи во Агенцијата за вработување. Објавата на огласот за самовработување на инвалидни лица е до 1 септември. Но како што беше истакнато на денешната средба во Кочани, тој најверојатно ќе биде продолжен поради зголемениот интерес на заинтересирани лица.